kako lično što vaši godine su zastarali, 90. godina, 89. godina, po borba za mene se postoji na vikaru. Vaši godine zastarali, 90. godina, 89. Ako se slučaj pobedovanje na grazi, ako se slučaj pobedovanje na Medovene na himna, ako se sluči Medovene na znamen, ako se sluči Medovene na albanska simbolina, da mene Директор ще поголе на сработа Слушайте по политички говори. Ова е видеото кое предизвика бурни реакции на социјалните мрежи, во кое наводно директорот на Прилепската гимназија Мирче Ацев, Кире Николовски, ги повикува средношколците да излезат на протест на иницијативата за заедничка Македонија. Иако во текот на целиот ден се обидовме да стапиме во контакт со директорот на училиштето, сепак не успеавме да добиеме став за тоа дали Николовски навистина ги убедувал учениците да учествуваат на протестите. Од Министерството за образование и наука најстро ги осудија ваквите повикувања и според нив тие се косат со сите етнички принципи во образованието. Пристапот или повикот останал директорот се коси со сите позитивни законски регулативи во нашава држава. Тоа е спротивно на закон за основно и закон за средно образование. Тоа е фактички политизирање на самите деца во овие протести што се случуваат во нашава држава. Исто така се коси и со меѓународното право на детето. Со еден збор, неговиот пристап е националистички, шовинистички, со фашистички елементи. Хелсиншкиот комитет истакна дека вакви политички организирања во образовни институции се недозволени и според законот следуваат парични казни како за училиштето, така и за директорот на гимназијата. Ке побарам од Државниот просветен инспекторат да го испита овој случај, поради тоа што ова се незаконите действија. Значи, законот за средно образование јасно кажува дека во училиштата не е дозволено никакво политичко организирање, ниту пак е дозволено да се проведуваат никакви действија кои што се надвор од програмите кои што ги има донесено Министерството за образование. Инаку пред една недела учениците од средното училиште Јоси Броз Тито во Скопје тврдеа дека директорката ги повикувала на протест на иницијативата за заедничка Македонија.